мусулман. Овој збор, брате, многу тежок. Лајат лимуху, не смее да му нанесе неправда. Не смее да го остави на седило и не смее да го понижи. Не смееш да го остави на седило, не смееш да го понижиш и не смееш да му нанесе зулум. И рече, еле, и не теква хахуна. И покажа со прст, побожност вера овдека. Побожност е овдека вера. Еден човек најде на пат урма, еј, луѓе, види урма најдов. Ај, немој да се фолираш, ако се е нашел стърния на страна и поделија. Не да те научи села дунја. Побожност е овдека. Му дојде на Омер ибн Хатаб, Абер, дека муслимани во Кадиси една битка победиле. И човек од му вели на Омера, има многу шехиди кои паднале за верава, ти не ги знаеш. Омер што му вели? Нема потреба Омер да ги знае. Нив Аллах ги знае. Ако Аллах ги знае, нема потреба луѓе да те знаат. Штом Аллах ги знае, готово. Штом ти нешто правиш, Аллах го знае. Уживај. Нема потреба луѓе да знаат. Затоа, немој верник да го понишиш, немој да го омаловажиш, да му нанесе зулум и да го остави на седило. И потоа вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем би хасби мри мине шер ен јахтира хао муслима. Доволен грев за човека да го понижиш муслиман. Значи, доволен грев ти е да го понижиш на човека. Како да го понижиш? А ба стај, тој ништо не е. Тој таков е, тој ваков е. Да го понижиш човека. Кој си ти? И ништо. Секој човек има своја тежина. И секој човек вреди. Секој има своја вредност. Ми дали ја знаеме или не ја знаеме, секој човек има своја тежина. Вели пејгамбер со селем, мен ада ли валијен фа катадентуху би харб. Кој ќе го понижи мојот евлија, мојот пријател, јас му објавувам војна, хадис Куци. Е, кој е Аллах евлија? Не знаеме. Е, па ако не знаеш тоа, немој да понижуваш. Али ја рекол, има две работи, кои луѓето не ги знаат, Аллах ги знае. Има добро дело, кое не знаеш кое е добро дело, че тоа не се одженет. Затоа немој да понижуваш ни едно добро дело. Може каменче од пат, че те спаси. Може насмевка, може благ збор. Може тоа, че те спаси. И има меѓу луѓето кои се Аллахови евлии. Аллахови евлии. Евлија значи големи луѓе, скромни, понижни, верници. Немој да го понижиш тој човек. Може би тој човек е чист меѓу Аллах и него. Па може би тој човек ќе пушти дова на Аллах против тебе, тебе ќе те фати. Затоа, вели, доволен грев за човека е да го понижи на човекот. Значи, немаш право да никој понижиш. И пот